Нашето училиште нуди неограничени можности, бидејќи самите профили што ги нудиме ние овде, нудат работни места во секоја сфера на општеството. И тоа ни е и главен слоган на овогодинешниот отворен ден, дека економијата е крвоток на општеството. Значи ги имаме во секој пора на општеството, во секое предпријатие, во секоја институција, во секоја организација, независно дали е приватна или државна, ништо не функционира без нашиот профил. И еден најмал колонијал, и една аптека, и секоја институција која што би ви текнало, дали е општина, дали станува збор за УЈП, дали станува збор за фондот за здравство, дали станува збор за училиште, образовна институција, секаде треба кадар од нашиот профил. Треба економисти, треба правници, инаку не би постоеле истите. Инаку нашето училиште е поразлично од другите училишта, тоа што се насочени учениците, сме насочени да ги развиваме нивните вештини, меки вештини, кои што не се учат во клупа. Исто така сме насочени кон тоа да им овозможиме да ги направиме, да бидат спремни, со вештини, како на професионален план, така и на личен план. Економијата е крвотокот на општеството, меѓутоа како таква се менува во насока на дигитализација и ние го следиме тој чекор со тоа што имаме нов профил, релативно нов профил, дигитален маркетинг и е-трговија, каде што учениците имаат можност да ги прошитерат и продлабочат нивните вештини и да бидат конкурентни на пазарот на трудот. Значи, ние гледаме да го развиваме потенцијалот кај секој ученик, независно од неговите можности, да му покажеме дека стварно можат и стварно можат да успеат во животот. И несебичната поддршка и работа на нашите колеги и поддршката нормално од менеджерскиот тим, да им овозможиме да присуствуваат сегде и да можат да освојуваат награди.